Кочанецот Методи Митев на голема и тешка мака. За повторно да застане на нозе, надеж му е Кина, но патот до таму е далек и тежок. За да го започне третманот со матични клетки, треба да собере 28.000 евра. Имам голема можност со гаранција 99% дека 3 до 6 месеца ќе застанам, дека ќе можам повторно да застанам на нози. Така да за таа операција се ми потребни 28.000 евра пари, што не сум во могучност да ги соберам парите, ги немам потребните средства. И апел до сите газди и сограѓани на град Кочани, кои можат и сакаат и имаат волја да ми помогнат, да можам да ги соберам парите, да идам на операција и Хуманоста најнапред дојде од младите од Средното училиште Љупчо Сантов, во вид на најава за одржување хуманитарен концерт. Сакаме да ја покажеме нашата хуманост повторно, за да собереме доволно средства за да биде опериран во Кина. Младинската организација Единство ќе биде секој пат тука за да помогне на оние кои им треба помош. Инаку, Митев боледува од параплегија и веќе неколку месеци е неподвижен. Претходно, со хуманоста на луѓето тој успеа да купи инвалидска количка, а засега се надева дека ќе успее да собере пари и за лекување.